5,3% им понудила владата покачување на платите на представниците од Конфедерацијата на синдикалните организации на денешната средба, од која тие излегоа крајно незадоволни. Владата повторно даде некоја методологија, покачување 5,3%, се надевам за сите синдикати тоа не е прифатливо. Значи, македонскиот работник го интересира да кажат колку сега во моментот ќе му се качи платата. Она што се предлага 25-28, па 28 година може би 30% ќе отидат пензија, 20% ќе ја напушта државата, за кого ќе важи оваа методологија? Значи, ние прашуваме практично, кажете колку кога ќе се вратиме назад кај нашите колеги, дали се тоа железничари, дали во образование, дали во здравство, дали просвета, работа, било каде, да каже да се вратиме назад со конкретно луѓе, они понудуваат толку покачување плата. Во бројка, ти ќе земеш како работно место, како настани плюс 3000, ти како вработен во образование, ќе земеш толку, да не ги именувам сите кои функции. На прашањето, има ли шанса за некаков компромис од синдикатот, се состав дека некој игра на картата време? Ви кажав ова што гледам дека колку долг период преговараме, се добива впечаток, и еве јавно ќе кажеме дека некој сака очигледно да купува на време. Сите, да не се правиме луди, се очекуваат нели избори, дали ова година, дали до година, па дали нова влада, па стара влада, па че ова важи за вас, не важи. Ние, нас се интересира колку во моментов ќе ни се качи платата. Толку е. За до година здраве ќе видиме или за другите години ќе преговараме. Тука. Понудените 5,3% се покачување од 600 до 1000 денари по вработен и за сите синдикати. Тие се неприфатливи, бидејќи тие бараат 30%.